Голем дел од струмичките верници и денес со големо верување и убедување дека ноќта наспроти богоявление водици небото се отвара. Водите стануваат мирни, а оној кој ќе успее да наполни од нив ќе почувствува благодет. Истакнатиот струмички етнолог Иван Котев смета дека населението од овој регион од секогаш па и денес знаел да ги негува и чува традициите поврзани со православието. Се бдееше до сретноќ, кога се очекуваше да се отвори небото и човек да посака некоја желба. Некој ќе посака, да речеме, здравје, некој богатство, некој да му оздравее, некој близок болен и така натаму. И според верувањето тоа се исполнувало. Исто така се верувало дека водата во, баш во тој миг мирува, значи не мраднува, станува како лед, не се ледува, меѓу тоа за мира и станува лековита. И кој ќе успеал да црпне од таа вода, се верувало дека после ќе е здрав, неговата фамилија ќе има благосостојба и така натаму. Свештените лица уверуваат дека масовноста на самиот ден на Христовото крштевање, односно водици, и поради се посилната вера во Господа. Годинава, иако се намалени даровите за оној кој ќе успее да го фати светиот крст во водите, не ги поколеба струмичани да се превуваат масовно. Од кој ќе се долови крчето, крчето нашите храбри деца добиват награди, меѓутоа не како по другите градови, специфични награди, чисто символични, никакви награди не стоа, некој ако им даде нешто, так, некако, например, по другите градови со, не знам, такви големи награди, кај нас се фрлат заради крстот, заради Бога. Со свечена богоявленска литургија во црквите Свети Кирил и Методи и Свети 15 Тевриополски свештеномаченици во Струмица започнува одбележувањето на големиот христијански празник Богоявление водици. И годинава се очекува голема бројност на учесниците кои за една недела пред празникот веќе се пријавуваа масовно.